Согласно Законот за полиција и Правилникот за вршење на полициски работи, полицискиот службеник прима во усна или писмена форма пријави за кривични дела, пријави за прекршоци, поплаки и пријави за други настани. Полицискиот службеник веднаш по приемот на пријавите за кривични дела и пријавите за прекршоци составува записник за примање на пријава. Кога пријавата за сторено казниво дело е примена надвор од службените простории, како и кога е поднесена преку телефон или други средства за комуникација, полицискиот службеник изготвува службена белешка, која содржи податоци за називот на организацииската единица, број, датум и место на издавање на службената белешка, лицето кое ја поднело пријавата, полициски службеник кој ја примил, содржината на пријавата и место на потпис на полицискиот службеник. Одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди е надлежен да истражи за случаите кога не е постапено по пријава за кривични дела, поплаки и други настани.